Масовна прослава во Кочани за денот на општината Петровден. Илјадници верници беа дел од свечената литија и крашењето на славскиот колач што се одржа во градскиот парк. Посакуваме светите апостоли пред престолот на Севишниот и Семоќниот Бог да се молат за мир и благосостојба на земјата, за мир и љубов помеѓу луѓето, за здраве и спасение на сите луѓе кои што го слават Бога и ги честуваат овие апостоли. И дај Боже во мир и љубов да ги славиме. Петровден како ден на општината се одбележува по шести пат. Мене ми е задоволство по шести пат како го славиме празникот на градот. Значи, официјално го официализиравме празникот, она што беше со години наназад слава на градот Кочани, ние го официализиравме и заеднички со нашата православна црква, со нашиот надлежен архиерей, неговото високо преосвештенство, организираме една заедничка прослава. Наградата за животно дело постхумно му се додели на Иван Иванов Балаш, поранешен директор на фабриката за автомобилски делови Руен од Кочани. Руен немаше вака да биде, Руен ке беше бар 5000 вработеник имаше до сега, тој имаше план да го прошире дупло. Мислам, имаше признание и од Шкода, и од Фијат, од Италија, и му нудеа комплетни производи да, мислам, автомобилската индустрија да праве. Меѓу седомте пристигнати кандидатури за наградата за значајно остварување, годинава најмногу гласови доби ликовниот уметник Танас Дедов. Се работи за признание кое сум го остварил со долги години работи, можам слободно да кажам, 50 години творештво во областа на уметноста и културата воопшто во Кочани. На централната прослава и предходеше 15-дневна културна манифестација, насловена како Петровденски конаци.